Полицијата во Хрватска трага по 33-годишната Бојана Пешевска, родена во Штип, која исчезнала на 17 август заедно со своето малолетно дете. Нејзиното исчезнување е пријавено во полиција, а случајот е објавен на Хрватската национална платформа за исчезнати лица нестали.хрватска. Според информациите објавени таму, Пешевска се оддалечила од местото на живеење со малолетното дете, по што и се губи трагата. Бојана Пешевска е родена во 1993 година во Штип, Македонија. Висока е околу 165 сантиметри, со средна телесна градба, руса коса и кафени очи. Има тркалезно лице, а во моментот на исчезнувањето носела широка кратка маица со натпис, кратки спортски панталони и патики. Потрагата ја води полицијата во Вировитичко-Подравската жупанија, која апелира до сите граѓани кои имаат каква било информација за Пешевска или за нејзиното движење да ја известат најблиската полициска станица. Случајот добива дополнително внимание поради тоа што името на Пешевска се појавува и во еден кривичен предмет поврзан со брутално убиство во Карловац. Минатата година против неа биле поднесени обвиненија за фалсификување исправи, заверување невистинита содржина и непријавување кривично дело во рамки на истрагата поврзана со убиството на 34-годишниот Амар Софиќ од Зеница. Во истиот предмет, Жупаниското државно обвинителство во Карловац во септември минатата година подигнало обвинение против 25-годишниот Јуре Удоровиќ за тешко убиство. Според обвинението, Софик бил омамен и претепан, а потоа фрлен во реката Купа. Случајот во јавноста беше особено проследен поради околностите околу смртта и автомобилот на жртвата. Според хрватските медиуми, Пешевска е обвинета дека иако знаела како бил убиен Софик, го префрлила неговиот автомобил на свое име. За тоа, како што се наведува во обвинението, бил искористен фалсификуван купопродажен договор. За сега нема официјални информации за тоа дали нејзиното актуелно исчезнување има поврзаност со случајот за кој е обвинета. Хрватската полиција продолжува со потрагата по неа и малолетното дете. Хрватската полиција за сега не соопштува дополнителни детали за околностите под кои Пешевска исчезнала. Секој што располага со информации за Бојана Пешевска или можеби ја забележал неа и детето по 17 август е повикан да се обрати во најблиската полициска станица или да го извести хрватскиот полициски број 192.